Често, за на работа, за на училище или за на факултет, ние правиме документи. Ги креираме во Microsoft Office. Но што ако некогаш тој офис знае да не прави некои проблеми, да не можеме да го едитираме нашиот документ? Епа тогаш, време е да си побараме нека алтернатива. Тие алтернативи има повеќе. Најпрво ќе почнам со Polaris. Polaris е софтвер за редување на документи, кој што доаѓа со 4 програми. А тие се Writer за пишување на Word документ, Presentation за правење на презентации и Spreadsheet за креирање на Excel документи и има PDF Reader, односно документ, не бре документ денша тие, туку програма за читање на PDF документи. Сега компатабилен е со Microsoft Office, значи има мал инсталационен пакет и брзо се пушта самата програма. Може да дојде и во бесплатна верзија, која што е некаде околу 30 дена, мислам дека беше. И може да си го купите. И исто така, овај канцеларијски пакет може да се користи и за читање и уредување документи на мобилен телефон. Следна алтернатива која што можете да користите е VPS Office. Овој канцеларијски пакет, јас го работам, има стварно многу сличен, скоро идентичен интерфейс како оној на Microsoft Office, го има за Mac, го има за Android, за iOS, за Linux, дури има и Cloud за работање. Е сега, за разлика од Polaris, што го спомнав преге, овај може да се спушти бесплатно, нема пробно користење, односно да те ограничи на неколку дена, туку пишува демек дека има некој лимитирање, едитирање, но верувајте дека добар е за користење. Парано, кога се инсталираше, радеше 3-4 икони на десктоп, Writer Presentation, Spreadsheet и PDF Reader, но сега сите се тие спојени во една икона, што тоа е навистина одлично, за да не се трупаат многу икони во вашиот компјутер. Компатабилен е со Microsoft, односно исто со Google Docs, Adobe PDF, има мал инсталационен пакет, брзо може да се крени, брзе за работа, има спел чекери како во Word, како во Excel. Е сега, кога реков спел чекер, значи во Word-от, ајде така Word го викам, односно Writer-от, автоматски понелекува со црвена линија и си кликате десен клик и си коригирате, но во Presentation, кога правите презентација, тоа треба да го правите рачно. Други две алтернативи се Open Office или Pre-Office. Овие два канцеларски пакети се доста слични помеѓу себе и ако знаете да го работите едниот, ке немате проблем за да го работите и другиот. Можете да си ги едитирате документите и на Google Docs. И тука си ги имаме, знаете, Docs за Word документи, Presentation за презентации и Spreadsheet за креирање на Excel документи.
И за край, едитиране на вашите документи в офис, онлайн офис, във вашата Microsoft сметка.